Реализирана е првата серија од инфосредбите со земеделците од Кочанскиот регион во рамки на втората фаза од проектот Добра земеделска практика, богат биодиверзитет, со кој се подигнува јавната свест против палењето на сламата и страништата и штетните последици од тоа. Од Сдруженијето на жени земеделки Агровинка, која го спроведува проектот на терен, информираа дека било разговарано со земеделските производители од 20 села во општините Кочани, Виница, Зрновци и Чешиново Облешево. При тоа се укажувало на можностите за одржливо управување со жетвените остатоци. Одзивот и интересот кај земеделците бил солиден, при што се разменети и мислења како да се собира сламата и таа да се преработува, наместо да се пали. Некаде помалку, некаде повеќе, ама просек по сезона дека има по 20 земеделци. Од них главно, нели, после презентациите што ги одржавме, значи ќе каже што очуваат, кои се проблемите и што би требало да се направи. Значи, дефинитивно во сите села сака да се определи дали од општината, од државно место, државно земјиште, да има како одлагалиште и таму луѓето да си, кој е во можност, не, да може да си ја балира сламата и таму да ја одлага, па после да се договарат да се носи во пречистителната станица или не. Имаме уште, значи, сега во наредната фаза, значи во втората фаза, почнуваме со инфосредби во 10-те села, Мојанци, Горни Доми, Повлак, Тркање, Бања, Облешево, Станчево, Оридари, Прибачево, Врбовци и Зрновци. Од 10 септември до кај 20 септември, значи треба да ги повториме инфосредбите како повторување и почеток да ги подсетиме пред да започне жетвата оваа година. Покрај тоа што се разговарало со земеделските производители, остварени се и контакти со бизнис секторот кој искажал интерес за преработка на сламата. Имаше представници од земеделски задруги, а тие представници исто така беа и, нели, во работната група. Мислам дека има забелешки од нив и го препораќа од нив беше да се прават компостари. Акцентот се ставаше на компостарите, а потоа имаше да се предложат во програмата за рурален развој и да се воведат мерка како субвенционирање за набавка на машини за правење на пелети и на земеделски отпад, за сецкалки да се набават на комбаните. На 2-3 места го дадоа како сугестија да има дневно да вртат како патрола полицијата и противпожарните, за да контролират за тоа што имаше во тој период кај што имавме ние инфосредбите, имаше пак запалено. Исто така имаше многу сугестии да се набават ролобалирачки, мада или од водовод да си набават ролобалирачка. Значи, самиот старт на жетвата и да се балира сламата. Тоа беше, мислам дека беше инфосредбата во Чифлик. Имаше еден земјоделец кој исто така бил на работа во Грција и господели мисењето, вика они уште кога го знеат, однаха ги балират и затоа не палат. Паралелно со инфосредбите со земјоделците, во наредните десетина дена треба да се одржи уште една средба со работната група на проектот. На неа ќе се моделираат мерките со кои треба да се постигнат целите на проектот. Сите мерки ќе бидат класифицирани во 4 нивоа, пошто ќе се спроведуваат практично на терен.